Овчеполието конечно се поврзува целосно со патна инфраструктура. Денес е завршено асфалтирањето на патот помеѓу селата Врсаково и Судиќ. Со вкупна должина од речиси 2,5 километра и инвестиција од 3 милиони денари. Ова асфалтно поврзување е само дел од активностите што овде се одвиваа во изминатиот период. Интензивно овие два месеца се работеше и на комплетно нова патна инфраструктура од селото Долно Тројгерци до село Врасаково, со што работите се при крај и во текот на наредните денови комплетно ќе бидат завршени. Со ова создадени се услови за интензивен развој на земјоделието во овој крај. За земјоделие многу значи. За било која, мислам, индустрија, дали за уцрки или за житарица, не е важно. Останува со пат да се поврзат уште селата Долно и Горно Трогерци, со што целиот овој крај ќе заживее. Паралелно со ова, денес асфалт се ставаше и во центарот на Штип, поточно на улицата Трст. Оваа улица, дел од неа беше досега со коцка, а дел беше бетонска и беше доста оштетена. Затоа од Општина Штип решивме дека оваа улица заслужува да добие еден асфалтен пат или асфалтен слој, со што да се подобрат условите за возење и за движење по оваа улица која што е доста оптеретена. Вкупната вредност на инвестицијата е 800.000 денари, обезбедени од буџетот на Општина Штип. Наредна за асфалтирање е улицата Димо Хаџидимов.